Универзитетот Гоце Делчев и годинава се представува на деновите на образование и кариера кои што се одржуваат во Скопскиот сајм Хала 3. Еве, започна првиот ден со многу посети од страна на заинтересираните граѓани и средношколци кои што сакаат својата иднина да ја препознаат на факултетите и академиите при Универзитетот Гоце Делчев. Штандот кој што го гледате зад мене е место каде што сите заинтересирани можат да ги побараат информациите, да ги добијат од подготвените пропагандни материјали, меѓутоа секако и од асистентите и професорите кои што се тука и ги даваат информациите директно за тоа како се одвиваат предавањата, кои се можностите за средношколците кои што ќе сакаат да се запишат на Универзитетот Гоце Делчев. Ова е само прв ден и се разбира представувањето на угода на деновите на кариера и образование ќе трае до сабота, додека трае и сајмот, односно деновите на образование и кариера. На штандот на Универзитетот Гоце Делчев на деновите на кариера и образование пристигна и нашите студенти од Гевгелија кои што ја користат приликата да го посетат и сајмот за туризам. Разговараме со една од студентките, да ни се представи. Викторија Станоевска од Богданци, студирам во Гевгелија на Универзитетот Гоце Делчев. На која насока? Бизнес администрација. Која година? Прва. Денеска сте во Скопје, организирано колку студенти и зошто сте овде? Па 20 студенти, дојдовме да го посетиме сајмот што е овде за туризам. Да, за туризам и бизнес администрација. Видовме книги овде за туризам. Така, посетивте што има понуда на сајмот за туризам и колку е тоа корисно за вас како студенти? Па корисно е, бидејќи ние студираме, учиме ова што овде е на сајмот. Затоа и дојдовме денес да го посетиме. Кој ти е мотивот да се запишеш на туризам токму, односно бизнес администрација? Па да отварам сама некој бизнес. Мислиш дека ќе успееш во тако мислам, нешто да. Преку факултетот? Да, мислам. Прва година, значи втор семестар сега, така ќе му да, дојде. Имате ли пракса уште во прва година? Да, сега почнуваме втор семестар. Некои пракси, сега сме во банка. Еве, во разговори со доцент доктор Марија Магдинчева Шопова, која што ги предводи студентите од факултетот за туризам и бизнес логистика од Гевгелија во денешната нивна посета на сајмот во Скопје, во кој што во моментот се одржуваат три сајми, деновите на кариера и образование, меѓутоа студентите се посебно за факултетот за туризам, така? Така, да. Значи водени од можноста да се запознаат со нови знаења, односно поблиску да ја доближиме теоријата и праксата, денес направивме една организирана посета. Студентите од насоките за туризам и насоките бизнес логистика и бизнес администрација од факултетот од Гевгелија. Значи, направивме посета, значи најпрво на нашиот факултет во Скопје што се наоѓа и истовремено посета на трите организирани сајми. Студентите има можност да ги видат презентираните понуди, што посебно е важно за студентите од насоките на туризам. Се запознаа со понудите на стручна литература излично и на сајмот на книга и општо земено се многу задоволни од извршената посета. Студентите се од прва година или од различни години? Од сите години. Од сите години, значи имаме прва, втора, трета година и од насоките туризам и од насоките бизнес администрација и ова е наша пракса, значи практикуваме постојано да ја доближуваме праксата до студентите поблиску, така да со оформување на нивното образование веднаш да бидат на некој начин способени веднаш да почнат со практична работа, дали самостојни како собственици на бизнеси или да работат во компанија. Од ваш аспект, како го оценувате оно што го видовте на факултетот, односно за на сајмот за туризам? На сајмот, па добро, добра е понудата, се надевам дека секој посетител може да си најде некој аранжман, односно да се вклопи во дадената понуда. Ви благодарам.